Младиот футсал е цигурски е Паровски си замена стручкиот футсал клуб Енхолон и кариерата ќе ја проложи во нова средина. 20 годишникот од 2021 година го носеше дресот на Енхолон од Струга. Аске Паровски има настапувани за младинската репрезентација на Македонија до 19 години. Последниот период биде познат од каде младиот перспективен футселец ќе ја продолжи кариерата, односно кој ќе биде негов нов клуб.